Синоќа во Домот на културата Тоша Арсов во Виница беше отворена изложбата Милман карикатури од Миле Манчевски. Со отворањето на изложбата започна програмата за одбележување на Павловден, празникот на Виница. На изложбата присуствуваше градоначалникот на општина Виница, Ивица Димитров, како и сите љубители на уметноста. Групата Квинс направија вистинско освежување со својата изведба на една од најубавите македонски песни, Елено ќерко Елено, и со тоа ја прогласија изложбата за отворена. Настанот се одржа со ограничен број на публика и со протоколи за работа во услови на пандемија. Изложбата ќе биде отворена до 9 јули и ќе биде достапна за сите љубители кои што сакаат да ја погледнат. Програмата за Павловден продолжува во сабота на 10 јули, за кога е планирана театарската претстава Чувари на планетата, која ќе се одржи пред платото на Домот на културата Тошо Арсов во Виница. Во недела, 11 јули, е планиран концерт на изворна музика со наслов Кон исток со Бајса Арифовски и Душко Ѓоргиевски, пред платото на Домот на културата Тошо Арсов. На 12 и на 13 јули, Филмскиот фестивал за млади Цифрони патува во Виница, а во понеделник на 12 јули промоција на книга Македонски визуелен идентитет, дизајнот како можност за еволуција на традициите од визуалното културно наследство. Во понеделник, во 20 часот, е планирана ретроспективна изложба Јованов Јаким Акварели, чиј автор на проектот е Маријана Иванова, а ќе се одржи во Домот на културата Тошо Арсов во Виница.